Почитувани граѓани, министерот Тевдовски, владата на СДС и Зоран Заев од ден во ден тонат во своите лаги. Сакајќи да ја оправдат својата лага на Заев дека владата на ВМРО ДПМН оставила наводен скриен долг од 1 милиарда евра, излегува на брзоплета пресконференција во која ставиле се на куп и долгови на единици на локални самоуправи, локални јавни предпријатија и слично. Патем, за скандалот да биде уште поголем, тие во оваа манипулација користат и обврски кои се уште не се доспеани за наплата. Ова само кажува каков хаос владее во Министерството за финансии, пред се поради неспособноста и дезориентираноста на министерот за финансии Драган Тевдовски. Тоа представува опасност по целокупната држава. Тевдовски недозволиво се обидува недоспеани обврски на државата да ги брои во долгови, само за да манипулира со бројките и да му удоволува на својот лидер и на партиските интереси. Тевдовски води сериозно министерство. Тој веќе во континуитет покажува дека ја користи позицијата за да тера ситно партиски интереси. Тоа значи Зоран Заев излегува на изјава и од ракав кажува бројка дека централната власт има скриен долг од 1 милиарда евра, а Тевдовски потоа брза да го оправда ставајки нереални бројки долгови на општини, а не би не зачудило да почне да го припишува долгот на Бугарија, Албанија и Данска на контото на Македонија, само за да го удоволи својот лидер. Тевдовски, за жал, само во неколку дена создаде долг од над 4,5 милиарди денари, само по основ на аукции на државни записи. Тевдовски предложи ребаланс на буџет, со кој се кратат сериозни ставки и проекти од областа на образованието и земјоделството. Тевдовски дозволи буџетот да се креира така што ќе се овозможи партизирање на државната администрација и вдомување на партиски војници и шарени револуционери на сметка на професионалноста. Тевдовски од Министерство за финансии создаде институција која ќе спроведува директиви од општинските организации на СДС. И од СДС да е, и од Тевдовски да е, премногу е. Ви благодарам.